We are going to send our EU Infobus to travel around the country from today. There will be a lot of meetings with the local officials, citizens, students, and the EU member states ambassadors, diplomats. They will travel also with this bus. It gives us also the possibility to learn much more about your country. Сета до посетата на канцелярията на Европска унија, да, на некој начин се одбрат близки контакти со населението на општината Старо Новоричане. I'm very proud as a French ambassador to be part of this campaign and initiative, and I'm very happy that the mayor can host me today with him, with the young people. Такви презентации прв пат се среќаваме овдека и се надаваме дека ќе продолжиме вака често. Едукација на население, почесто би требало овакви наста да се случува. Мислам дека убаво е, на пример, имамо материјал што може да прочитаме, да знаеме што се дешава во Европска унија. Coming to events like this for me is very important. I see, I have an index, a smile index. You look at the children today, they're smiling, they're happy. Europe is hard work, but it also means smiling and enjoying it. Научив сега за Европската унија дека таа се грижи за нас и сакам да се дешава некои овакви настани и во иднина. Значи, оваа пракса е добра за Европска унија да ја носиме до секој дел од Република Македонија и исто така Европска унија да се запознае со вредностите што ги има Република Македонија на секој дел каде што живеат граѓаните на Република Македонија.